Употребата на пестициди го уништува квалитетот на почвата. Прекомерната, неконтролирана, честа и нестручна употреба на хемиски импути како ѓубрива и средства за заштита на растенијата во конвенционалното производство со цел остварување на што поголеми приноси и профит предизвика намалување на квалитетот и плодноста на земјиштето. Покрај тоа, често се занемарува квалитетот и безбедноста на храната по здравјето на луѓето и животните, како и основните принципи за заштита на екосистемот и агроекосистемот. Затоа агроекспертите советуваат употреба на биолошки ѓубрива. Живееме во едно време кое што го диктираат условите, какви што се, такви се, мораме да признаеме. Имаме сѐ помалечок број на сточен фонд, а со тоа и помало производство, добивање на маса со органски материи. А од друга страна, тоа што ни се нуди на пазарот, употребата со органски ѓубрива, како што рековте, еве конкретно употребата на хумусна киселина која заменува во некои случаеви до 3000 килограми, 3000 килограми кои што се неопходни и препорачливи на декар или 30 тона арско ѓубре заменува со 10 литри од оваа хумусна киселина. Мислам дека би требало нашиот земјоделски производител да го применува, бидејќи со текот на самата подолга употреба доаѓа до драстично збогатување на самата почвена структура, тоест хумусните материи си го прават тоа што треба и мислам дека лека по лека би требало нашиот земјоделски производител, пак ќе потенцирам, да се скрене на овој начин на производство. Според Велков, цената на чинење на биолошките ѓубрива не е поскапа од конвенционалните хемиски препарати. Тој смета дека земјоделците мора час поскоро да почнат со примена на овие препарати. Па ако сака нашиот земјоделски производител да најде полесно веќе и онака отежнатиот пазар, мислам дека треба сѐ почесто да се преориентира во органскиот начин на производство, бидејќи тоа е еден сосем здрав начин на производство, бидејќи употребата на самите органски препарати, фунгициди, инсектициди, а со тоа и исхраната која што ќе треба неминовно да ја употребува во циклусот на самото производство, мислам дека ќе допринесе барем колку толку нашиот земјоделски производ полесно да биде пласиран на пазарите како во државата, така надвор и од неа. Мислам и дека самиот начин на употребата на органските препарати е здрав начин и нуди здраво производство во земјоделието. Експертите велат дека органското производство на храната се темели на биолошката контрола и исфрлање од употреба на тешките хемиски средства. Тоа значи здрава земја, семе кое не е третирано хемиски, наводнување со чиста вода и забрана за употреба на било какви хемиски средства за прскање.